Ресторан во Мадрид послужувал градски гулаби како печена патка. Пронајдени се лебарки и месо од сомнително потекло. Сопственикот бил уапсен, а ресторанот бил затворен. Кинескиот ресторан Џингу во Мадрид наместо печена патка служел градски гулаби, поради што бил затворен. Полицијата го пребарала ресторанот кон крајот на март, а во скриена просторија за складирање нашла пар искубани гулаби, неколку вреќи со месо и морски плодови од сомнително потекло и птици инаку заштитени со закон во Шпанија. Магацинот бил преполн со лебарки. Капсула со шест жени членки на екипажот успешно слета на земјата во Западен Тексас, пократкиот, но историски лет во Вселената организиран од Blue Origin. Летот траеше нешто повеќе од 10 минути. По слетувањето, екипажот е забележан како мафта од капсулата, а од внатре се слушаат извици на воодушевување. Екипата ја сочинуваа новинарката Гейл Кинг, пејачката Кети Пери, свршеницата на Џеф Безос, Лорен Санчес, филмската продуцентка Кариан Флин, поранешниот научник за ракети на НАСА Ајша Боу и активистката Аманда Нујен. Минибус со патници падна во Дунав откако се судри со друг автомобил на вијадуктот во Иловица во западна Романија, пренесуваат локални медиуми. За сега немаме потврда за бројот на луѓе во минибусот. Можно е да станува збор само за возачот и уште едно лице, но сѐ уште ја третираме ситуацијата како да има уште луѓе под вода, објасни Раед Арафат од Одделот за вонредни ситуации. Вулверхемптон освои драгоцени бодови во Премиер лигата со победата над Тотенхем, а по натпреварот на Молину следеше вистински спектакл. Конечниот резултат гласеше 4 спрема 2, но сепак, главната вест доаѓа неколку часа по натпреварот. Менаџерот на Вулверхемптон, Витор Переира, стана вистински миленик на фановите на Вулверхемптон поради неговиот пристап кон навивачите на овој клуб. Имено, тој го посетува локалниот паб The Moon Under Water, каде имаше можност во живо да се сретне со фановите на Вулверхемптон.